Министерот за економија Крешник Бектеши денеска ја врачи употребната дозвола за новиот производствен погон на американската компанија Леар и Нормак Инвестмент Груп во технолошко-индустриската развојна зона во Тетово. Како што информираше министерот Бектеши, инвестицијата на новиот втор циклус изнесува 15 милиони евра, а со оваа инвестиција се отвораат нови од 1000 до 1500 работни места. Станува збор за втор производствен објект Леар во ТИРС Тетово, изграден на површина од 8000 метри квадратни. Во постојниот прв погон на фабриката веќе се произведуваат навлаки за седишта и сродни производи за автомобили за извоз. Моделот на јавно-приватно партнерство дава веќе резултати и само во рок од 9 месеци, значи, имаме изградба на нов капацитет од страна на Нормак и Леар, каде што секако ќе се вработат дополнителни луѓе од рајонот на Полог, но секако ќе придонесе и во делот на зголемување на извозот од нашата држава и ќе има дополнително додадена вредност во однос на целокупната економија во нашата држава. Дополнително на тоа би сакал да ја користам приликата денеска да ја известам целокупната јавност дека веќе сме при крај со сите подготовки заедно со менаџментот на зоната тука во Тетово, за токму економската зона во Тетово да стане првата зелена зона во ниво на државата, но не само, и во ниво на регионот, каде веќе ќе почнат дополнителни инвестиции во делот на нови капацитети за производство на електрична енергија од обновливите извори. Бидејќи зоната претставува еден најголем работодавач во Полошкиот регион, од страна на Нормак Инвестмент Груп веќе презедовме и одредени специфични активности за креирање потенцијал за нови вработувања, како и зголемување на квалитетот на веќе постоечкиот капацитет на човечки потенцијал во регионот, така да со директна соработка и потпишани меморандуми со Агенција за вработување и неколку образовни институции, веќе сме во директна соработка со цел тој потенцијал и тоа прашање да го затвориме со потенцијалните инвеститори кои доаѓаат во зоната. И би искористил оваа прилика да им се заблагодарам на сите вработени во Леар Тетово за нивната напорна работа, за нивната посветеност, без која ние не би можеле да добиеме од компанијата зелено светло да почнеме со нова инвестиција и со одвојување на нашите производствени капацитети. Тука е владата со која што имаме постојана соработка и верувам дека таа соработка ќе продолжи и во наредниот период кој што ќе биде многу, многу предизвикувачки во однос на трошоците на компаниите и во однос на нарачките кои што се погодени од кризата. Вкупната инвестиција на компанијата во ТИРС Тетово изнесува 35 милиони евра. Во првиот производствен погон кој се простира на површина од 12.000 метри квадратни и кој почна со работа во 2016 година, се инвестирани 20 милиони евра и 2000 вработувања.